Повеќе од 24 часа трае пожарот во депонијата на јавното предпријатие Комуналес кое што ја користат општините Струмици и Василево. Со часови интервенираат противпожарни единици од Струмици и Радовишна и градежна механизација за да се изгасне пожар во депонијата од каде се шири огромен чад, а реагираат жителите од околните населени места. Острумички Комуналец тврда дека пожарот е подметнат. Може да кажем дека пожарот е подметнат или од невнимание на несовестни граѓани што гравитираат на овој дел од кај што се наоѓа депонијата. Тоа е потешно се работи за еден дел од луѓе што живеат во населеното место Добрашници, каде што ја собираат отпадната пластика. Дефинитивно од нив е огнот, поради тоа што временските услови не се толку, температурите не се толку високи за да дојде до самозаполување на депонијата. Пожарот избувнал на простор каде пред месец дена бил тампониран со 180 сантиметри земја според пропозициите и каде е складиран последниот комунален отпад од општините Струмици и Василево. Ѓоргиев смета дека ќе треба извесен период да се изгасне истиот, бидејќи половина од депонијата гори и чади. Депонираат негде на околу 180 до 190 метри кубни отпад. Истиот тој отпад, што вчера беше депониран, е запален. Така да, ситуацијата сега во моментот е под контрола, уште синоќа беше пожарот станал под контрола, меѓутоа до негово целосно санирање сигурно ќе треба доста време, бидејќи можам да кажам дека пол од депонијата е запален. Ова не е прв пат да гори депонијата Шапкар кај населеното место Добрашинци, кое според проекциите на југоисточниот Пански регион и владата треба да прерасне во регионална за 10 општини од овој дел на државата.